Добро вечер, Македонија. Јас сум Кристина Димитри. Секоја среда и сабота заедно со вас чекориме кон премиите на Лото 7 и Џокер. Вечерва седумката изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Пред да започне извлекувањето, да ја поздравам жири комисијата. Во улога на претседател се наоѓа госпоѓата Билјана. Дали е се во ред и дали можеме да започнеме? Благодарам, Кристина. Се е во најдобар ред и оваа вечер. Може да го започнеме вечерашното 44-то коло и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Доколку ги уплативте вашите среќни броеви, останете со нас до крај. А сега сите заедно да се информираме како играла Македонија. Жири комисија. Благодарам. Вкупната уплата за вечерашното 44-то коло изнесува 2.755.860 илјади денари. Број на одиграни комбинации има 91.862. Фондот на добивки изнесува 1.377.930 денари и фондот за седумка 10 милиони денари. Откако жири комисијата утврди дека регуларноста е во ред, топчињата нека паднат токму сега. Драги лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Во исчекување сме на првиот лото број. Првиот лото број е бројот 33. Запишете, 33. Вториот лото број е бројот 22. 33, 22. Да видиме кој ќе биде третиот лото број, а тоа е бројот 12. Запишете, бројот 12. Следниот лото број е бројот 3. И веќе имаме 64 четворки во вредност од 300 денари. Следниот лото број е бројот 29. Имаме осум петки и многу четворки. Во исчекување сме на следниот лото број, а тоа е бројот 2. Имаме веќе една шеска, 34 петки и многу четворки. Последниот лото број за вечерва е бројот 19. Да ги прочитаме лото броевите. 33, 22, 12, 3, 29, 2, 19. А сега да ја погледнеме лото комбинацијата. 2, 3, 12, 19, 22, 29, 33. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Жири комисијата ќе го проследи. Така е. Неофицијалниот извештај кажува дека со седум погодоци немаме добивка, меѓутоа имаме две шески. Вредност на добивките е 146.165 илјади денари. Со пет погодоци имаме 90 добивки. Вредност на добивките е 2165 денари и со четири погодоци имаме 1345 добивки. Вредност на добивките е 300 денари. Очекуван фонд за добивки со седум погодоци во следното коло изнесува 10.031.000 денари. Ви благодарам, жири комисија, честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија. А до сите оние кои не остварија добивка оваа вечер, им посакувам во некое наше следно извлекување да ја предизвикаат среќата, затоа што со среќата никогаш не се знае. А А сега здраво на сите љубители на големите добивки, забавата и најдоброто онлајн искуство. Имаме новости за вас. Веќе знаете за најсочниот џекпот на megawin.mk, а тоа е Juicy Cash. Тој постојано расте и веќе надмина 14 милиони денари. Можеби токму ве чека вас. Влезете веднаш на megawin.mk и испробајте ја вашата среќа. А во продолжение ќе погледнете еден наш прилог, каде што Државна лотарија оствари дружење во Куманово, исполнето со насмевки, позитивна енергија и забавни предизвици. Уживајте! Со Државна лотарија, среќата е насекаде. А ова е Среќа во движење. Среќа во движење ве шета по градови и среќни места и запознаваме среќни луѓе со Кристина Димитри и Дејан Лилич. Дали знаете дека среќата е среќна во Куманово? И ја движат многу среќни места, а со едно такво место ќе ве запознаеме денес. Денес сме во Куманово, среќата одамна го знае патот до овој град. А за тоа сведочат и двете седумки на лото кои се освоени токму тука. Во ова издание на Среќа во движење ќе ви ги претставиме среќните места во Куманово кои чекаат да ве израдуваат со нови добивки. Добар ден, ние сме од Државна лотарија, ја шетаме среќата, а таа ве најде токму вас. И ние сме од Државна лотарија, односно соработници на Државна лотарија. За сега феноменално оди сето тоа. Ви благодарам што дојдовте во Куманово. Дали ќе се согласите да ми одговорите на едно прашање? Секако, ако го знам одговорот. Колку седумки на лото се освоени во Куманово? Може помош, повеќе пријател, нешто. Не смеам да помагам? Не смее, нема награда, нема. Ај, вака, пет се многу, две веројатно. Така е, точен одговор. Не е наместено, да знаете. Немам ништо чуено од нив. Вака, дали се согласувате да поделите пакет среќа и инстант лозови на некој случаен минувач по ваш избор, а јас ќе ве придружувам секако. Може ли? Така веќе може, не знам колку ќе ми приидат ако не сте со мене во друштво. Да видиме. Добар ден, господине, дали може да ви подариме нешто од Државна лотарија? Навистина по случаен избор, потврдете дека не се познаваме. Па не, ич. Случајно сте тука во Куманово, мислам на градскиот плоштад. Лото се игра, се игра. Да ти кажам прво, не сам многу љубител, жена нешто повише игра, ама ја. Тогаш подарок за вашата сопруга. Е, тој може. И кој Ова се инстант лозови. А, добро. Еве ги инстант лозовите, сите исти, урбан стил. Само треба да ги покажеме, потоа жена мора да ги добие, нели? Жена, така, за без жена нема гребење. Еве, да се уверат и нашите гледачи, 10 на број. Ви посакувам среќа и ви упатувам да ги играте среќните игри на лотарија, на Државна лотарија и понатаму, и лото, и грепките. Имате тука нивни промотивни производи, повелете. Да знаете дека лотарија дошла во Куманово, односно е присутна со години. Државна лотарија со вас, видовте дека среќата доаѓа навистина случајно, само треба малку да бидете активни и да ги играте нивните игри. Уште еднаш ви благодарам што бевте присутни во Куманово, секогаш сме отворени, посебно за Државна лотарија. Играјте, дечки, има среќа. Чао! Денес Среќа во движење се движеше низ улиците на Куманово. Кумановци навистина имаат среќа под прстите. А вие продолжете да играте игри на среќа на Државна лотарија, затоа што среќата е насекаде. Ова беше Среќа во движење. А вие не заборавајте да вежбате радување, затоа што можеби ние се наоѓаме некаде зад аголот, а среќата е насекаде. И да не заборавиме на нашите инстант лозови, со мала сума може да освоите големи премии. Подготвите се за нова авантура, исполнета со возбудливи добивки. Пристигна новата серија на најомилениот инстант лоз, Златна рипка, кој веќе од утре во продажба и кој понатаму носи повеќе шанси за добивка и можност да ги остварите вашите најголеми желби. Изгребете, откријте и дозволете среќата да ве изненади. Побарајте ја новата серија на Златна рипка на сите продажни места и уловете ја вашата добивка. А сега стигнавме до нашата игра Џокер. Најпрво да ја погледнеме уплатата. Жири комисија. Благодарам. Уплатата за нашата втора игра Џокер изнесува 435 750 денари. Фондот на добивки изнесува 217 875 денари и фондот за добивка со шест погодоци 1 милион денари. Ви благодарам. Топчињата нека паднат токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Првиот џокер број е бројот 6. Бројот 2. 6. 8. 6. 8. Џокер комбинацијата гласи 6 2 6 8 6 8. А сега да го погледнеме неофицијалниот извештај. Жири? Неофицијалниот извештај за втората игра Џокер кажува дека со шест и пет погодоци немаме добивка, но со четири погодоци имаме три тројки во вредност од 9497 денари. Со три погодоци имаме 31 добивка, вредност на добивката е 919 денари. Со два погодока имаме 260 добивки, вредност на добивката е 110 денари и со еден погодок имаме 2514 добивки, вредност на добивката е 30 денари. Очекуван фонд за добивка со шест погодоци за следното коло изнесува 1 милион денари. Честитки до сите. Ви благодарам, жири комисија, што секогаш се грижите за регуларноста на нашите игри на среќа. Им посакувам уште еднаш прво да упатам честитки и да им посакам среќа на сите оние кои не остварија добивка во ова коло. Им посакувам повеќе среќа во некое наше следно излекување. Играјте затоа што со среќата никогаш не се знае. Секоја среда и сабота заедно со нас на Канал 5 телевизија во 20 часот. Играј одговорно. Државна лотарија.